Временските услови ја десеткуваа модрата слива во Делчевско. Годинава откупната цена е добра, ама родот го нема во овоштарниците. За 80% е помалку од лани. Мраз и дождови во период кога овошките цветаат, си го зеде данокот. Од делчевските ниви обрани се едвај 300 до 400 тони, за разлика од лани кога имало минимум 10.000 тони, објаснува Атанас Атанасов, еден од поголемите производители на модра слива во Делчевско. Цената е добра кога би имало добар род и таа цена е добра, да. Ама кога има добар род, цената е многу, многу пониска. На лошата година се жалат и лозарите. Не само што за 80% и кај нив е намален родот, туку и откупната цена е катастрофална. Смедеревката се откупуваше по 14, а грозјето од сортата Вранец 17 денари, објаснуваат од Националната мрежа на земјоделци. Тие уште минатиот месец имат поднесено барање до владата, во кое бараат итна помош за лозарите и враќање на старата методологија за субвенционирање. Во барањето предложивме, значи, да се врати старата мерка, старата методологија, значи, на по пријавени површини, не по предадени количини, затоа што многу од лозарите оваа година немат уопште, значи, не, 100% се оштетени, така да тие ќе бидат двојно казнети, значи, немат производство, а нема да добијат ни субвенции. За жал, владата до ден денеска нема одговор. Од оваа година земјоделците имат и дополнителни трошоци кон државата. За 200% им е зголемен водниот надоместок, а ќе плаќаат и за одржување на каналската мрежа.